Денеска Советот на Обштина Росоман ја одржа редовната 52. Седница со три точки на дневниот ред. Советниците прво, едногласно, го усвоија записникот од предходната седница, а потоа, исто така, едногласно, го усвоија и дневниот ред. Едногласно помени првата точка, предлог согласноста за зголемување на бројот на деца по воспитни групи во јавната општинска установа Детска градинка Праскичка во Росоман. Советниците дадоа зелено светло и за втората точка, предлог одлуката за изменување и дополнување на одлуката за основање на Центар за развој на Вардарскиот плански регион. Трета точка на дневниот ред беше предлог одлуката за одржување, односно неодржување на манифестацијата Духов ден Праскобер. Председателот на комисијата појасни дека минатата година манифестацијата заради пандемијата не се одржа, а годинава предлагаа тоа да биде символично. По-конкретно, манифестацијата би се одржала од 18. до 20. јуни. На 18. јуни би се пречекале делегациите од збратимените градови. 19. јуни е предвиден како спортски ден, односно би се одржал турнир во мал фудбал на отворено и би се извршило символично откинување на првата праска. И на 20. јуни е самиот празник Духовден, а воедно би се испратиле и гостинските делегации. Буџетот за оваа манифестација во висина од 150.000 денари ке го обезбеди општината. Советниците и оваа точка едногласно ја прифатија. Оптички интернет до вашиот дом. Само со Инел.